Киднаперот на египетскиот авион побарал ослободување на затвореници пред се жени во Египет, јави екипарските медиуми. Тој на властите им предал писмо на арапски јазик, кој во моментов се преведува за да се утврди за што станува збор. Се предпоставува дека писмото е адресирано до неговата поранешна сопруга која живее во Кипар и со која имал 4 деца. Во Ербасот А320, кој се обраќаше на релацијата Александрија Каиро и кој изутрината принудно слета на аеродромот во Ларнака, имало патници од различни националности, меѓу кои израелци, британци, холанѓани и американци, како и членовите на екипажот. Кипарските власти кои преговараат со киднаперот успеа да обезбедат ослободување на најголемиот број на патниците, осен четворица членови на екипажот и тројца патници, сите странски државјани, ветувајќи му средба со неговата поранешна сопруга. Председателот на Кипар, Никос Анастасиадис, нагласи денеска дека киднапирањето на авионот не соодветствува со чин на тероризам, туку дека зад сето тоа стојат лични мотиви. Пратеникот на грчката опозицијска партија Нова демократија Јанис Кефалојанис, кој е одговорен и за надворешната политика на партијата, побара од грчката влада јасно да го каже својот став за прашањето за името на Македонија. По вчерашната изјава на пратеникот на Сириза Макис Балаурас дека тој не би ја отфрлил можноста името на нашата земја да биде и само Македонија, Кефалојанис упати пратеничко прашање до владата на Ципрас, во кое бара да се изјасни дали ваквите ставови го рефлектираат мнозинството во Сириза, дали се подржуваат ваквите лични мислења или се работи за јазични лапсузи. Балаурас во интервју за едно грчко радио вчера рече дека за него се прифатливи имињата како Северна Македонија или Слава Македонија, но оти не би ја отфрлил ниту можноста решението да биде едноставно Македонија. Владата на Ципрас се дистанцира од оваа изјава и повтори дека позицијата на официјална Атина останува име со географска одредница за севкупна употреба. Владени извори уште додадоа дека изјавата нема да предизвика проблеми со коалицијскиот партнер Независни Грци и оти се работи за личен став на пратеникот. Граѓаните на Скопје должат на ЈП водовод и канализација околу 38 милиони евра, а стопанските субјекти кои работат во Скопскиот регион 15 милиони евра. Ова го посочи директорот на јавното предпријатие Александар Атанасов на денешната пресконференција, на која ги повика граѓаните да ги плаќаат сметките во предвидениот рок. Атанасов посочи дека слаба наплата има во Сарај, Чаир и во руралните средини околу Скопје. ВМРО-ДПМНЕ со внимание ја следи работата на техничкиот министер Оливер Спасовски и неговите партиски соработници во неговиот, како и од него поставените началници во секторите за внатрешни работи, во внатрешноста заедно со нивните подредени, соопшти ВМРО-ДПМНЕ. Ревизијата на нивните партиски хајки и незаконското работење кои ги спроведува СДСМ преку МВР ќе бидат темелно евидентирани и ќе имаат соодветна разврска со лична и конкретна одговорност на сите вклучени, стои во партиското соопштение. 500 невработени лица кои имаат завршено средно или високо образование од денеска имаат можност да аплицираат за мерката практиканство во приватни компании. Преку мерката практиканство, младите невработени можат да се стекнат со практично искуство во работни услови во приватни компании во период од 3 до 6 месеци. Огласот се објавува за 500 невработени лица, може да аплицираат сите заинтересирани компании, истакна заменик министерот за труд и социјална политика Диме Спасов. До сега преку практиканство се ангажирани над 2500 млади лица, од кои 1315 се вработени.